Моментално сите патни правци ни се проводи, без забрани, без ограничувања, само со укажување за внимателно возење. Критичните точки се проширени, така да кажеме, ги има веќе и на патот Берово Струмица, ги има и на Струмица Валандово, Валандовско Брдо поточно, за Истибања Делчево да не зборуваме, значи тука е одрони има нон-стоп што паѓат и во поголеми количини. Моментално имаме машина и три возила на интервенција на тој патен правец. Делчево Берово исто така, Берово Истибања, овај, Виница исто така. Значи, на сите патни правци што се склони кон одрони, имаме одрони. И тоа одрони повеќе отколку што треба. И колку што сме имале до сега. Вашиот апел до возачите? Многу, многу внимателно возење. Значи, внимателно возење, затоа што може да им се случи возење, да им падне камен, да имат време да реагират, значи, внимателно возење. И во вечерните часови по можност да не тргнуваат на пат.